На лидерската средба закажана за вечерва нема да присуствуваат лидерите на албанските партии, што предизвика реакција од Алијанса за албанците. Фиакрон Беджети вели дека се против ваквиот формат на затворена средба. Господине Заев, вие можеби може да зборувате со Мицковски во име на ДУИ и да се договарате да местирате функционери од претходната власт ВМРО ДУИ, кои се опфатени во предметите на СЈО, но не можете да говорите за правдата, реформите, за интеграцијата во ЕУ, изборниот законник, превремените избори, бидејќи на прв поглед оваа средба изгледа моноетничка, далеко од мултиетничката реалност и политичката традиција која честопати ја потикнуваше меѓународниот фактор. Од друга страна пак, првиот човек на Алтернатива Африм Гаши со став дека присуството на албанските партии не е неопходно, бидејќи како што вели на средбата нема да стане збор за етнички прашања. Пршкак се нкатрас нуке ми двоиме чашти етнике. Во овој случај не станува збор за етнички прашања. Ние треба да научиме да ја делиме солта од шекерот. Кога се работи за албанскиот интерес, кога се задира во националниот интерес на албанците, задолжително мора да бидеме присутни таму. Кога станува збор за прашање од општа димензија, секоја партија си има свој начин да го искаже своето мислење. Но не е добро да се етнизираат работите во крајно за се. На вечерашната лидерска средба, освен за законот за јавно обвинителство, ВМРО-ДПМНЕ ќе настојува да се разговара и за предвремените парламентарни избори и за изборниот законник.